Приведени две пијани лица од Кочани и Берово, управувале возила и предизвикале сообраќајни незгоди. На 6 август годинава во 19 часот и 30 минути во Кочани, полициски службеници од Одделението за внатрешни работи Кочани го лишиле од слобода А.М., 58 годишен од Кочани. Околу 18 часот на улицата Гоце Делчев во Кочани, тој со возило Мерцедес со кочански регистарски ознаки, кое го управувал, удрил во паркирано патничко возило Форд со кочански регистарски ознаки, а при вршење увид било констатирано дека го управувал возилото под дејство на алкохол, односно дека му биле измерени 1,93 промиле алкохол во крвта. Исто така и денес во 3 часот и 20 минути на полноќ на регионалниот пат Берово-Делчево, во атерот на селото Чифлик Беровско, полициски службеници од Полициското одделение за безбедност на патниот сообраќај Берово ја лишиле од слобода В.К., 23 годишна од Берово, управувајќи возило Матиз со беровски регистарски ознаки на патот околу 2 часот и 50 минути, таа изгубила контрола и излетала од патот, а при вршење увид било констатирано дека го управувала возилото под дејство на алкохол, односно и биле измерени 1,59 промиле алкохол во крвта. По целосно документирање на случаите, против лицата ќе бидат поднесени и пријави по член 297а од Кривичниот законик, безобзирно управување со моторно возило.